Медиумите имаат особено важна улога во заштитата на граѓаните од појавата на нетолеранција и надуверба и нивната изложеност на насилство, велат од Советот за етика во медиумите. Како што велат оттаму, се повеќе има случаи на злоупотреба на одредени медиуми, особено во контекст на сегашната политичка ситуација, за ширење спекулации, пропагандизам и невистини. Според нив, ваквите информации би можеле да ги засилат тензиите и да доведат до потенцијални немири во општеството. Медиумите со таквото известување само може да ги подгреваат тензиите, наместо да ја прифатат улогата на еден обштествено одговорен актер, кој што ќе преземе мерки за смирување на веќе постоечките тензии и нивно одстранување. Од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни и медиумски услуги велат дека реагираат во случаите кога медиумите ги прекршуваат законските одредби. Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги ја поддржува реакцијата на Советот за етика во медиумите и уште еднаш ги повикува радиодифузирите стрикно да се придржуваат до професионалните начала за вршење на дејноста, водејќи сметка за улогата што имаат во обезбедувањето информации и контекст во кој граѓаните слободно ќе формираат мислење за настаните. Председателот на ЗНМ Насер Салмани вели дека медиумите во Македонија не служат за информирање на граѓаните, туку за нивна дезинформација и манипулација. Не можете да претендирате да имате професионални медиуми кога најголемиот огласувач во Македонија е владата. Вие знаете дека тој што ве финансира, тој и ве контролира. Потребата за независни медиуми во Македонија беше потенцирана и во извештајот на Прибе. Воедно реформите во медиумите беа вметнати како една од точките од пржинскиот договор.